Расте бројот на новозаболени од ковид-19 во Куманово, но и во земјава. Само вчера во земјава се регистрирани нови 1254 случаи позитивни на вирусот, со што бројот на активни достигна 20.114. Меѓу вкупниот број на позитивни има и 169 реинфекции. Во посочениот период се регистрирани и 28 оздравени пациенти, како и 21 починат во болнички услови на возраст од 54 до 90 години. Од вкупниот број на починати лица, девет биле целосно вакцинирани, а кај 20 од нив биле констатирани коморбидитети. Според статистиката, во текот на минатата недела во Куманово се регистрирани значително поголем број нови случаи, споредено со неделата претходно. Евидентирани се вкупно 540 нови случаи во Куманово заедно со Липково и Старо Нагоричане, додека во седумте дена претходно биле регистрирани 483 новозаболени. Најмногу нови случаи за еден ден во текот на изминатата недела биле регистрирани во петокот, дури 111 лица позитивни на ковид-19. Во текот на изминатата недела починати се девет лица поради компликации од коронавирусот, додека неделата претходно имало само тројца починати пациенти. Заклучно, вчерашната статистика на Институтот за јавно здравје, во Куманово активни се вкупно 890 случаи. Од почетокот на пандемијата во Куманово, Липково и Старо Нагоричане регистрирани се 14.825 случаи позитивни на ковид. Во услови на постојан раст на новозаболени, остануваат препораките за почитување на мерките за заштита и вакцинирање на населението.